Шаховскиот клуб Кочани од Кочани на крајот од годината традиционално го организира шаховскиот турнир, на кој ќе настапат најдобрите десетмина шахисти на овој клуб. Турнирот ќе се одржи во просториите на Шаховскиот клуб во Кочани. Во петок, сабота и недела ќе се одржи шаховски турнир со почеток во 18 часот, ќе се игра три дена, значи. Темпо на играње ќе биде два пати по 15 минути, значи партијата ќе трае 30 минути. На турнирот ќе настапат 10-те најдобри играчи од Кочани. Ќе настапи, значи, Мицов, Милосиев, Ѓоргиев и други играчи, значи, и планираме дека ќе биде многу интересен турнир. Се покануваат заинтересираните шахисти да дојдат и може да го пратат турнирот. Да споменеме дека шахистите од Кочани, членови на Здружението на пензионери од нашиот град, на републичките пензионерски спортски игри кои се одржаа во Тетово, го освоија второто место во екипна конкуренција, со што го потврдија приматот на успешни шахисти во Македонија. Овој успех тие го потврдија и на двомечот со екипата на Здружението на пензионери Центар од Скопје, каде што беа убедливо први во екипна